Омразата е прифатена и структурирана како еден говор кој има одговор за сѐ и за сите. Омразата навлезе во нашата интима, таа го прашува секого за неговиот raison d'être, начинот на живеење и сакање, мислење и облекување, верување и револт, дејствување и размислување. Каде е излезот? Во едукацијата, во образованието, од семејството и школскиот и високообразовниот систем, до активностите на невладините организации и политичките партии. Токму од напред наведените причини и Либерално-демократската партија ја потпиша декларацијата за осуда на говорот на омраза. Овој документ треба да го поддржи секој проевропски ориентиран граѓанин, почнувајќи од претседателот на државата, доколку е европски ориентиран, и премиерот, партиите на власта и опозицијата, македонската интелигенција и интелектуалци на сите етнички заедници и до сите оние што посакуваат Република Македонија да стане членка на Европската Унија.